Прво Силјановска давкова, па сега и Христијан Мицковски предизвика реакција во Грција за неупотребата на придавката Северна. Медиумите кај нашиот јужен сосед се преполни со известувања за реториката која се користи во Македонија. Како што е познато, новата председателка Силјановска давкова при заклетвата во собранието одби да ја употреби придавката Северна, а истото го најави и Христијан Мицковски. Но премиерот на Грција се закани дека доколку продолжи ваквото однесување од новите власти во нашата држава, тогаш патот кон Европската унија ќе остане затворен. Ако некои мисла дека нема да го почитуваат договорот, треба да знаат две работи. Прво, дека нивниот пат кон Европа ќе остане затворен и дека второ, меморандумите што мораме да ги ратификуваме, нема да бидат ратификувани додека не се постигне апсолутна усогласеност, апсолутно почитување од страна на новата влада на она што го предвидува договорот. Председателот на ВМРО ДПМН е воројатно и нов премиер, Мицковски вели дека наместо честитка која очекувале од Грција добиле политика на мускули. Очекував честитка од нашиот јужен сосед. Наместо тоа добивме, за жал, политички мускули. Не очекувам односите помеѓу двете држави да се темелат на политички мускули. Мицковски вели дека ниту на ВМРО ДПМН, ниту на Нова демократија, чиј лидер е Мицотакис, не им се допаѓа договорот, но за разлика од Грција, тој е дел од македонските институции и е реалност. Сепак додава дека тој лично нема да користи Северна. И додека давам изјави, додека се обраќам пред вас новинарите, и јас, а очекувам тоа да биде и начин на несување и на председателот Силјановска, да се користат термините Македонија и придавката македонски, бидејќи на тој начин, според нашето толкување на преспанскиот договор, немаме прекршување на истиот. За поранешниот подпредседател на СДСМ и поранешен пратеник Јани Макрадули, ваквата реторика на Мицковски е опасна. Господинот Мицотакис вика, јас го прифатив договорот, иако мене не ми се допаѓа какви се решенијата за македонската нација и македонскиот јазик, така. А од друга страна, ВМРО ДПМН вика, е против тоа, дека некој ги етаблирал македонската нација и македонскиот јазик. Така да, зборам во документот, иначе тука немаме дилема со години. Затоа велам, опасна е таа реторика. Јавувам дека функцијата председател на Македонија. Посвечената изјава на Силјановска Давкова, во која не го употреби терминот Северна, а по реакциите од Грција, се огласија и меѓународните функционери, кои порачаа дека договорот од Преспа мора да се почитува.